тоа го зборам кога гледам модни ревии во Македонија. И, па, искрено, ова критика што ќе ја упатам, не ја упатувам како моден критичар, туку ја упатувам како моден дизајнер. Професионалец. Како моден дизајнер кој што работи свои колекции. Значи, многу е битно дизајнерите, покрај тоа да ја направат колекцијата, многу е битен и стајлингот на самата ревија или на самата фотосесија како ќе биде реализирано. Не може на ревија, конкретно кога ги гледаме сите модели тука пред нас, па едноставно, пак ќе кажам, знам дека сето тоа зависи, нели, и од можностите, и од Не секогаш, јас времето. мислам, креативата, ако е присутна, тогаш нема алиби. Точно така, се согласувам, тоа ми беше и следното. Меѓутоа, едноставно се губи цела поента и цела приказна на ревијата кога ги гледаме моделите. Една девојка е по салонки, штикли, другата е по сандали, третата по чизми, четвртата по влечки. И тука ти го губиш целиот фокус на таа ревија, затоа што не се внимава на тие детали. Парчето облека што го презентираш, твое дизајнерско парче може да е најубаво на цел свет. Меѓутоа се враќаме на тоа дека ако не е стилизирано како што треба, се губи магијата.